Борба за влаја како граѓанска иницијатива постои скоро веќе 2 години, а меѓутоа голготата и проблемите што ги имаат граѓаните не само во влаја, туку во цело Скопје и цела Македонија, со градежната мафија, се веќе со години. Ние во минатите 2 години, значи, се соочивме со сознанија околу тоа дека годините наназад голем број на законски одредби се точно менувани и дефинирани во интерес на градежната мафија. Како еден важен момент од кој што бевме фрапирани, а граѓаните не знаат, е тоа дека деталните урбанистички планови ги финансираат исклучиво приватни лица, инвеститори, и ги цртаат приватни проектански бироа. Значи, тука апсолутно можеме да очекуваме, и затоа и досега сите детални урбанистички планови се правени во интерес на градежната, урбаната мафија, а не во интерес на граѓаните и јавниот интерес за хуман начин на живење. Ние направивме едно мало истражување во различни општини и видовме дека сепак некои општини распишуваат јавни повици за изготвување и финансирање на детални урбанистички планови. Значи, она што како образложение Општина Карпуш го кажува дека не може да финансира детален урбанистички план затоа што законските одредби ја оневозможуваат, сега гледаме дека може би и не е вистина, затоа што некои општини веќе ги финансираат и се повикуваат на член 45 од Законот за урбанистичко планирање од 2020. Па се прашуваме зошто и Општина Карпуш не ги финансира деталните урбанистички планови. Значи, спорни моменти исто така детектиравме околу овозможувањето на допарцелизирање согласно Законот за градежно земјиште, во кој што ако 30% од својата парцела е во приватна собственост, тогаш 70% од околното државно земјиште можеш да го доткупиш. И тоа, верувате, се запрепастивме дека се случува во 4 очи со градоначалник со непосредно договарање. И уште по-контрадикторно е тоа што некои добиваат право да откупат државно земјиште, тоа се во главном големи инвеститори, а други граѓани, кои што исто така имаат аплицирано, не го добили ова право. Значи, големи се сомнежите дека се работи за криминални активности. Овој закон е спорен и треба да се промени. Тоа го знаат многумина, но за жал гледаме дека никој не покренува конкретна иницијатива за промена на ова, на овие 2 одредби кои што ги наведов. Се надевам дека граѓаните се сеќаваат дека во изминативе година и пол ние го оспоривме предлог деталниот урбанистички план, ни беше одговорено тек после година дена, што е кршење на закон, требаше во рокот 5 дена да одговорат. И потоа ние значи се потрудивме да излобираме во собрание на град Скопје да се поништи регулацијскиот план. Да објаснам за граѓаните дека највисокиот акт е генералниот урбанистички план. Потоа постојат регулацијски планови во склоп на генерален урбанистички план и пониско ниво се деталните урбанистички планови. Меѓутоа, овие регулацијски планови со Законот за урбанистичко планирање веќе не постојат како акти. Но нашата општина во одговорите што не ги прати на нашите забелешки цело време се повикува на регулацијскиот план. Па оттаму нашата идеја да го поништиме регулацијскиот план. И во Советот на град Скопје имавме поддршка од повеќе партии, Зелен Хуман Град како граѓанска иницијатива, многу слични со нас, ја поднесоа предлог одлуката и поголем дел од советниците ја поддржаа, ја изгласаа предлог одлуката. И таа искочи во службен гласник на град Скопје. Меѓутоа, исто така беше и потврдена од градоначалничката. Меѓутоа, не знаеме од кои причини, потоа градоначалничката ја обжалува пред Државен инспекторат за локална самоуправа одлуката која што и сама ја подпишала.
Дали е тука важен моментот да го споменеме дека незиниот заменик Александар Трајановски е од Гром, па тоа имало влијание? Можеме да предпоставиме и многу да се сомневаме. Како и да е, Државниот инспекторат за локална самоуправа и надвор од своите ингеренции експресно одговара и ја поништува оваа предлог одлука, со тоа што она што ние го славевме како успех, дека го поништивме регулацијскиот план, нашата градоначалничка го оневозможи. И таа представка отиде и до Уставен суд. Нашите советници од град Скопје до Уставен суд образложија зошто наводите во решението од Државен инспекторат за локална самоуправа се надвор од ингеренции и спротивно на голем број на законски одредби на кои што тие се повикуваат. И сега чекаме Уставен суд да разреши оваа дилема. И чисто како компарација да спомнам дека Уставен суд самиот има поништено регулацијски план, а сега ќе ја судиме уставноста на поништувањето на нашиот регулацијски план. Меѓутоа, оној регулацијски план што го има поништено Уставен суд е на барање на секретар Бојан Милошевски, кој што е адвокат, меѓутоа долго години бил секретар во Општина Карпуш за времето на Стефче Јакимовски и сега повторно работи како адвокат на Општина Карпуш. Гледате колку имаме индиции да се сомневаме дека урбаната мафија, значи, е застапена во голем број на сегменти во нашите обштествени институции. Предлог ДУПОТ за ВЛАЕ 2 беше даден на повторно разгледување и повторна анкета. Одговоривме со околу 527 анкетни листови, но многу беа пратени и по пошта и преку алатката Е-урбанизам. Граѓаните се побунија за многу спорни моменти и имаме исто така докази дека во овој предлог детален урбанистички план исто така има прекршување и на законски одредби. Еве да спомнам само дека во генералниот урбанистички план постојат параметри кои што велат дека на 1 хектар треба да има 559 жители. Согласно овој предлог детален урбанистички план, ние ќе имаме три пати повеќе, 1600, значи, жители, што значи дека наместо да живееме 9700 во населбата, колку што сме сега од прилика, треба бројот трократно да се зголеми и да бидеме над 22.000. Оваа инфраструктура апсолутно е некомпатибилна со таквите планирања. Спорни моменти имавме повеќе. Бетонското чудовиште кое што треба да никне наспроти и во склоп на парцелата кај кино ВЛАЕ, значи, е со огромен габарит. И со секој предлог детален урбанистички план, таа го зголемува својот габарит. И што е исто така трагично, што собственикот на кино ВЛАЕ веќе еднаш имал можност да доокрупни парцела 30-70 и да добие над 2000 метри квадратни земјишта во своја собственост. И сега, тоа е малку, му се дозволува уште 1600 метри квадратни државно земјиште да си го допарцелизира. По кој основ? Зошто му се дозволува? Зошто е тој привилегиран? Или пак, веројатно, тоа е оној кој што го финансира овој предлог детален урбанистички план. И затоа се прават такви отстапки. Дозволен е огромен габарит на државно земјиште, се повикуваат на одредби линиски центри, кои што апсолутно не се законски. И тоа е една огромна зграда која што ќе го наруши животот на граѓаните и животот на децата во основното училиште Димо Хаџидимов, каде што треба во иднина да се направи една градинка. Вториот спорен момент беше толку долго очекуваната градинка, ја впишале со 40% компатибилни намени, што значи дека утре може да има пренамена комерцијален објект, хотел, групно домување, а ние сите желно очекуваме градинка во нашата градска четврт.
Потоа единствената зелена парцела која што остана поред Вардар, исто така има впишан објект, здравство и социјала со 40% компатибилни намени. И во јавноста го лажат, ги лажат граѓаните дека тоа ќе биде градинка. Апсолутно според параметрите пропишани, не се знае што ќе биде. Може да биде хотел, може да биде приватна болница. Нас ни требаат градинки и тоа од јавен интерес е градинките да бидат државни градинки, а не тој простор да биде окупиран за приватни интереси. Значи, да генерализирам, ние бараме државното земиште да остане парковско зеленило. Затоа што согласно овој ДУП, ние имаме, ако е согласно законот за урбанистичко, законот за урбано зеленило, ако ни следува по 25 метри квадратни парковско зеленило на секој жител во пешачка зона на местото на домување, ние сега добиваме еден 1,1 метар квадратен. Правилникот за нормативи и стандарди вели дека граѓаните, секој граѓанин треба да има 2 метри квадратни спортски и рекреативен простор, а секој дете 2 метри квадратни игралиште. Согласно овој предлог ДУП, немаме, не добиваме ништо. Значи, многу спорни моменти кои што се косат и со законските одредби, се тераат на сила и затоа ние се буниме да се направи детален урбанистички план во интерес на граѓаните, меѓутоа и согласно законските одредби. Во првиот пат кога ни ги праќа одговорите после година дена, имавме многу паушални одговори. Се прифаќа, делумно се прифаќа, не се прифаќа, без објаснувања и неконкретизирано за кое наше прашање или барање се однесува одговорот. Сега во вторите одговори малце повеќе е конкретизирано, меѓутоа пак недоволно и пак не само доволно јасно, него и повторно ние гледаме одредби кои што се косат со законските норми. Следните чекори ни се да сепак и во континуитет лобираме кај советниците. Тоа го правиме веќе 2 години и морам да кажам дека сме пријатно изненадени дека најголем дел од советниците, со исклучок на Тиот Гром, не поддржуваат. Ние им доставуваме анкетни листови со нашите забелешки и лично и преку општината и во директна комуникација и по мејл, затоа што сакаме да ги знаат аргументите, а не паушалните обвинувања од градоначалникот кои што следат по медиуми, затоа што очигледно дека во Карпуш владеат законите на Стефче Акимовски, а не законите кои што се пропишани. Вториот момент е, значи прво и најважно ни е лобирање и поддршка од советниците. Вториот момент е пишување на представки до сите релевантни институции во кои што ги посочуваме прекршувањата на одредбите, вклучувајќи ја и спорната приватизација на Есперанто. И, значи, се надеваме дека сега и до јавното обвинителство ќе поднесеме представка. Доколку сите институции на вистина работат како што треба по закон и ги прочитаат овие наши представки, ние очекуваме да се приклучат кон нашата борба за и да имаме утре хумано влае.